Се зголемува временската рамка, финансиската конструкција и бројот на земјите учеснички во проектот управување со инфраструктурни средства, советодавни услуги за комуналните предпријатија во Југоисточна Европа. That means that the project activities will be extended for two more years until November 2021 with two more countries, Albania and Kosovo, and with additional budget of 2 million euros. Проектот се имплементира втора година поред, а резултира со вклучување на 52 јавни комунални предпријатија од Босна и Херцеговина, Македонија, Црна Гора и Србија, односно 109 учесници или членови на работни тимови. Тие досега поминаа над 10.000 часови на клауд и внесува во нивните бази на податоци повеќе од 10.000 километри од водоводната мрежа. За важноста на проектот говори и следниот факт, имено од поднесувањето на апликацијата за продолжување на проектот за дополнителни две години до надлежното министерство на Германската федерална влада, до нејзино одобрување поминале само 14 минути. Асет менеджмент центрите, акваса мрежата за БиХ и УЦВИ од Белград во изминатиот период покрај одржување на работилници и секојдневна телефонска и интернет комуникација со предпријатијата, остварија и 85 теренски посети. Свако предузеќе има своје специфичности кои се пре обиласка детелно анализирају и у виду и заклучи се у виду савета њима преноси на терену, све у цилју што болег и квалитетније града на проекту. Предпријатијата кои влегоа во втората, така наречена златна фаза од проектот, во Белград одржуваат напреден тренинг за управување при одржување. Тоа значи поефикасно отстранување на дефектите преку нивно евидентирање и категоризирање. С обзиром да имамо доста уцртане водоводне мреже, значимо тачно где су нам највећи кварови на основу овог проекта и где су нам највећи трошкови, где треба да вршимо следеће инвестиције. От позива корисника да пријави квар до самог завршетка, кроз фазе кроз које пролази радни налог, знати што е кад ко радио и колико е било потребно и времена, опреме кои су на крају трошко и колико е коштало санирање тог неког квара кој е пријављен. Следеће године, ако се деси, например, квар на истој мреже, ми ћемо знати шта смо радили предходне године. Тако да, сада то искрено и не радимо. Квар се деси, ми га решимо, врате радни налога. Сада ћемо знати и то нам је много битно за далје управљање уопште мрежом, планско управљање мрежом. Везано за конкретну обуку која се тиче радних налога, надам се да ћемо је успешно завршити, да ћемо знања која овде стекнемо пренјети на наше колеге и такође се надам да ћемо одмах при повратку кренути са реализацијом истих. Досега за работилници и обуки за членовите на работните тимови се издвоени 38 денови или над 300 работни часови.